Почитувани медиуми, вчерашната трагикомична пародија на младите од ДПМНЕ е уште еден доказ дека и самите се заплеткани во лагите на нивниот центар за манипулација. Почитувани млади на ДПМНЕ, постарите кадри од вашата партија требало добро да размислат пред да ве примораат на една ваква активност. Очигледно сте изманипулирани и не ви ја кажале вистината за затворањето на прилепските фирми. Имено, најголем дел од фирмите во Прилеп се ликвидирани и затворени кога ВМРО ДПМНЕ беше на власт. Ке ве подсетиме само на неколку. Текстилна фабрика Билјана, затворена 1999 година, над 500 вработени на улица, на власт ВМРО ДПМНЕ. АД Политекс, затворена 1999 година, над 180 луѓе на улица, на власт ВМРО ДПМНЕ. Евроламинати, затворена 2002 година, над 300 луѓе на улица, на власт ВМРО ДПМНЕ. АД Димче Бањарот, затворена 2007 година, над 130 луѓе на улица, на власт ВМРО ДПМНЕ. Метарец, затворена 2010 година, над 200 луѓе на улица, на власт ВМРО ДПМНЕ и Маријан Ристевски. Почитувани колеги од ДПМНЕ, повеќето прилепски фирми се затворени токму со подпис на вашиот лидер Груевски во времето кога тој беше министер за финансии. Токму Никола Груевски е тој кој денес не сака да ги прифати уставните измени предложени од СДСМ за незастарување на случаите со приватизацијата. Затоа, почитуван Александар Неделковски, како млад човек кој за жал е повеќе заинтересиран за минатото наместо за иднината, пред повторно да читаш однапред подготвен текст, треба да го прашаш твојот координатор Ингилизов. Дали знае кој го затвори поранешниот прилепски градежен гигант Техник? Дали неговата мајка, Милка Ингилизова, како поранешен директор, чувствува одговорност за пропаѓањето на Техника? Факт е дека во Прилеп нема ниту една инвестиција, ниту една нова фабрика, ниту еден новоотворен капацитет во времето на Маријан Ристевски и ДПМНЕ. Факт е дека ДПМНЕ и нивните тендераши се 7 години на власт, исто како што е факт дека денес прилепчани живеат 7 пати полошо отколку пред нивното доаѓање на власт. Ви благодарам.